Петмина затвореници во штипскиот затвор, меѓу кои и некогашниот министер за внатрешни работи Митко Чавков, имаат коронавирус, а на нив им се придружуваат уште тројца вработени, јавија од Казнено-поправната установа во Штип. Во моментов во Казнено-поправен дом Штип имаме три вработени и пет осудени лица кои што се позитивни на коронавирус. Петте осудени лица се изолирани и издвоени во две различни посебни простории и немат никаков контакт со останатите осудени лица. Од управата реагирале итно, затворениците биле на инфективното одделение каде им се направени неопходните прегледи. По препорака на затворскиот доктор, три осудени лица се спроведени во инфективното одделение при Клиничката болница Штип, каде што им се направени дополнителни испитувања или комплет анализа на крв и компјутерска томографија на белите дробови. Два пати дневно од страна на затворскиот доктор се мери телесната температура на осудените лица и сатурацијата. Поради дополнителна превенција, болните се изолирани во посебни простории, а уште 15 други затвореници се во изолација. По најновите корона случаи во штипскиот затвор преземени се дополнителни мерки за спречување на ширење на заразата.